Не е целта да се подржи изборната кампања на СДСМ, туку целта да се спроведе својата кампања и мисија која ја имаат албанските партии, а тоа е преку стапките кои ќе ги направи СДСМ за албанските политички фактори да коалицираат и да дојдат заеднички на власт. Лулзим Алиу од движењето БИСА во дебат на емисија Патот кон на Алсатим телевизија изјави дека не се сложува со ставот на албанската пратеничка од СДСМ Гјулум Сере Касапи дека тие требало да ја поддржуваат програмата на СДСМ. На иста линија со Алиу беше и представникот на ДУИ Тахир Хани, кој рече дека нема зошто ДУИ и другите албански политички субјекти да се соединат околу програмата на СДСМ. Дуат мањешка путја. Па и тоа ми ме сонија на Зонјас Касапи се не дуат мбаштесим програма на СДМС. А јас каја да бој, не еми субјекте аутономе, та цилат кеми ни програм да ни мисион тонин цактуар па е да си ешојм не ешо ќе ри. А јас не еште пак се еѓат. Баруат? Фалин зели. Зодиан, ја да ју шум шкур. Шум шкур. Ну, кап се башкими демократик пер интегрим да субјектет политике шриптарет башкоен рет програмите Лиги социјал-демократет Македонис. Дека не се делат истите ставови помеѓу потенцијалните коалициони партнери, беше воочено и при дебатната емисија Топ тема на Тилма, кога Дамјан Манчевски од СДСМ, изјавувајќи дека ставот на СДСМ е дека не треба да има промена на националните символи и тоа е крај на муабетот, Артан Груби успеа да го поправи во ваквото излагање и да каже дека тоа може би е крај за нив, но не и за ДУИ. Ставот на СДСМ дека не треба да има промена на националните символи. Од крајна мобетот на таа тема. Но на што? Крајна мобетот за вас. Така е. Окей. ДУИ потврди дека насоката во која треба да се движи Македонија е формирање на бинационална држава. Дуат праноет че системи политик на Република на Македонија нук монтен дртове се ни систем политик моноетник по дуат куптове че Македонија баш ни штет мултиетник де нук капсет фригоеми га санга јо чекани базамент бинационал. Тамазан дуи комунитетет ме тмдаја на Република на Македонија шиптарите на Македонија се детуримишт. То нумрат импонуен. Додека пратениците на ДУИ од собраниската говорница на продолженијата на конститутивната седница ја прочитаа платформата и во медиумите гласно говорат за она што е договорено и што ќе мора да се реализира. Од СДСМ се уште официјално не откриваат што се е договорено со албанските партии за добивање на подписи за обезбедување парламентарно мнозинство, тврдејќи дека не постои платформа, туку само владина програма.